Живот во вистинска мизерија. Услови кои се под секое човечко достоинство. Куќата им е пред распаѓање. Кога врне, внатре течи вода. Немаат пари да ги поправат искршените прозорци, низ кои сега гранките од дрвјата им влегуваат во собите. Во оваква беда живее 54-годишниот Симе Ризески од прилепското село Загорани, заедно со неговиот 10-годишен син, кој утре ќе слави роденден. Никаква друга помош немаме, во тешки услови живееме. Е, утре му е роденден, а јас немам пари, торта да имам, а не друго. Позајмив, преку други средства, некои финансиски да ми поможи, со тие таму 500 денари за торта, да не го делам од дечињата. А јас, како родител, немам да му дам. Сопругата му починала, а лани и неговата мајка. Сега вели дека буквално немаат помош од никого. Купи ден, крпи. Некош трпи, некош крпи и така. Вистински сум разочаран од животот поради немање на финансиски средства. Ризески потенцира дека единствена светла точка во животот му е неговиот син. Тој е одличен ученик, али татко му не е одличен. Што нема пари да дај. Со години барал помош од Центарот за социјална работа од Прилеп, но бил одбиван поради тоа што имал приход од млекото кое што го продава од трите крави. Ако мисла дека се живеј, ќе му ги дам кравите, нека ми дам нормални примања за живот. Колку литри млеко дено вадите од кравите? Месечно 450 литри. Со 450 литри се живеј? Не се живеј. Со таму по 16, со 5-6 илјади денари. Еве од 7 нека биде. Со 7.000, ами струја, ами ова водата, ами џубре пара се. Од Центарот за социјална работа велат дека биле запознаени со случајот, но според законот не му следувала никаква парична помош, бидејќи имал примања. Ги замолувам, апел давам до сите институции да ми помогна, не мора заради мене, заради дете да ми помогна. Ризески се надева дека надлежните ќе го слушнат неговиот апел и дека ќе им помогнат со синот да имаат пристојни услови за живот.